Treba da se kaže deka ako uslugata je izvršena za građanite, odnosno za domaćinstva, zastaruvaat za една година сметките за испорачана електрична енергија, услугите направени за пошта, потоа тука спаѓаат за топлинска енергија, подигање на смет, односно најкратко кажано, оние од комуналната сфера. Меѓутоа, значајно е да се каже, граѓаните треба да го знаат, дека со за една година застарува правото да се бара присилна наплата. Што тоа конкретно значи? Тоа значи дека испорачателот, односно давателот на услугата, ако за една година не поднесе тужба против одреден граѓанин, после тоа го губи правото да истото го наплати во судска постапка, односно во постапка пред извршител. Како граѓаните може да знаат дека сметката е застарена и на што треба да внимаваат доколку добијат тужба, посебно ако тоа се однесува за некоја сметка која што е постара неколку години? Значи, основно на граѓаните е да видат, односно ако барем тие самите не можат да утврдат, тогаш пред да побараат и правна помош, вклучително и од канцеларијата на Народниот правобранител, првенствено во делот што значи предходно обезбедување, односно усврдување на точниот датум на поднесување на тужбата, односно на предлогот за извршување. Во зависност од таа околност и од тој факт, после тоа зависи дали можат да ги користат справните средства, односно значајно е секогаш дека застареноста исклучиво функционира по приговор на должникот, односно во случајов ако одреден граѓанин е корисник на услуга, да речеме на ЕВН, и сметката е доставена, се утврди дека е доставена последна година, треба да даде приговор дека сметката е застарена покрај оние останатите нели негови докази дека е платена и слично, и само во тој случај од страна на судот, односно ќе биде утврдена застареност и како такво тужбеното барање ќе биде одбиено и граѓанинот ќе биде заштитен ефикасно. Колку граѓани се обратиле до Народниот правобранител годинава во врска со овакви жалби? Има поголем број на граѓани кои што се обраќаат, значи и се во различна фаза на постапката. Одредени граѓани се обраќаат во сферата, да речеме, кои што ние ги третираме, иако се потрошувачки, се однесуваат во судска, во сферата на судството, бидејќи се води судска постапка за извршување, односно во постапка која што ја спроведуваат надлежните извршители. Друг дел се граѓани кои што се обраќаат директно кога не се тужени, меѓутоа веќе им доаѓаат опомени или разни закани, да речеме, од ЕВН, од телекомуникациските оператори, од јавните комунални предпријатија и слично.